Ребалансот на буџетот за 2013-та и програмите за 2014-та сепак ќе се разгледуваат на една седница. Иако опозицијата бараше одлуките да се разгледуваат на посебни седници, од кои едната до крајот на овој месец, председателот на Обштинскиот совет Александар Колев смета дека е несериозно советниците да бараат две седници за мошне краток период. Советот ќе беше обврзан да држи во 4 дена две седници со по 10 точки. Сметам дека тоа не само што е несериозно, туку е и економски неисплатливо и за Советот, и за граѓаните кои што го финансираат работењето на Советот на Општина Велес, а на крајот на криштата и за членовите на Советот, според предходно одржаните разговори и координации, е подобро нели да се отсутствува од нивните работни места во текот на еден ден, отколку во два дена. За опозицијата пак е несватливо како може власта да организира јавни расправи за активностите за следната година. Со ребалансот кој следи, велат, граѓаните и не знаат кои се проекти нема да се извршат до крајот на оваа година. Како може граѓаните, институциите, местните и урбаните заедници да дојдат на јавна расправа во општината и да го искажат своето мислење за плановите на локалната власт за 2014 година, а по извесно време да разберат дека се подготвува ребаланс на буџетот со кој може би ќе се кратат пари за одредени проекти, кои сите ние сме мислеле дека ќе се реализираат, па затоа за нив и не станало збор на јавните расправи или при доставување на соодветните предлози, програми за работа на урбаните и местните заедници и слично. За Колев, тврденијата на опозицијата се неосновани. 11-та седница, која ќе се одржи на 4 ноември, вели е необходна заради утврдувањето на предлозите за доделување на 9 ноембриските признанија и награди. Неможно беше да се свика седница до истекот на овој месец, затоа што необходно беше во периодот до 4 или 5 ноември да биде свикана уште една седница заради донесувањето на одлуките за 9 ноембриските награди и признанија. Како што кажав во текот на денешната пресконференција, рокот за доставување на предлози за 9 ноембриски награди и признанија, како и за наградата најстудент и за наградата за животно дело, беше 25 октомври. Председателот на Советот денеска информираше дека Обштината ќе го запази законскиот рок 15 ноември и предлог програмите за следната година ќе бидат донесени на седница која ќе се одржи ден предходно. Министерството за образование и наука бара од наставниците домашните задачи на учениците да бидат разбирливи и да биде јасно дефинирано што се бара во задачата, со што тие самите бие напишале домашната, а не тоа да го сторат нивните родители. Домашните задачи треба да се сведуваат на учебникот и на стегнатото знаење на ученикот. Се случува некои задачи имаат големи потешкоти и ваквите задачи нели бара помош од страна на родителите, од страна на повозрасни братчиња, сестричиња и така натаму. И затоа, значи, со цел да овие задачи дојдат до израз од самиот ученик, значи преку домашната задача се бара ученикот да си го утврди знаењето што го добил во текот на наставниот час. Дали тоа математика, физика, хемија или оделенска настава, македонски јазик, не е битно. Значи, што она го научил за време на часот, преку домашната задача да се даде една анализа на своето знаење. Воедно во упатството кое Министерството за образование го изготви за наставниците, стои дека тие во иднина нема да можат од учениците да бараат дополнителни материјали за изготвување на домашната задача, бидејќи тоа би се одразувало врз финансиската состојба на семејството. Намерата на Министерството е да нема дополнителни трошоци по страна на родителите околу домашните задачи. И целта во училиштата е домашните задачи, мислам, задачите повеќе да се завршуваат тука, во училиште, значи, за домашна да им останат на учениците оние работи кои што, ете, дополнително ќе се сведат само на заклучок на нивните знаења. Значи, да не се прави некој трошок да се купи нешто, да се побара некаде, да се отвораат посебни интернет страни.
Инаку во упатството е нагласено дека наставникот мора да води сметка и колку време ќе му треба на ученикот за да ја напише домашната задача. Децата од прво до трето одделение треба да поминат од 10 до 30 минути за пишување на домашната. Во првите години од предметната настава се предвидува околу 90 минути, а за во завршните години од основното образование најмногу до 120 минути на ден одвоено време за пишување на домашна работа. Министерката за култура при недомнешната посета на Велес најави дека Министерството ќе превземе мерки за заштита на старата градителска архитектура во Велес. За ова министерката разговарала и со велешкиот градоначалник да се проложи традицијата на заштита на старата архитектура во градот, како што тоа беше со неколкуте куќи кои пред некоја година го доби епитетот куќи на уметноста. Старата архитектура градителска во Велес е доста значени, доста специфична. Мене ми е драго и што голем број од тие некои куќи веќе се добро заштитени и се ставени нели во презентација и во промоција. Разговаравме со градоначалникот, значи планираме идната година да имаме и откуп на некои куќи кои што се регистрирани како споменици на културата, се со цел да тие куќи прераснат потоа во музеј, каде што би можело да се представи дел од културното наследство. Ширум земјава за заштита на архитектонското културно наследство се спроведува и проект за реновација и реставрација на фасади. Министерката за култура вели дека во овој дел очекува проекти да пристинат и за дел од велешките културни споменици. Значи тоа е надлежна институција во Скопје, значи конзерваторски центар, каде што прават одредени планови во кои градови која фасада може да се реставрира и реновира. Значи за оваа година е затворена програмата, јас очекувам дека следната година ќе имаме некоја од покрај откупот, значи на куќите, каде што ќе може да се реновираат и да се промовираат во музеј, да имаме реновирање на одредена фасада која што е значена и одбележена како споменик на култура. Општина Велес пак веќе неколку години спроведува проектна соработка со регионот Долна Нормандија од Република Франција во областта на архитектонското наследство. Француските експерти тврдат дека Велес и Македонија имаат што да понудат од оваа област и автентичната архитектура може добро да се искористи и за економска промоција на градот. Ограбена аптеката кај пензионерскиот дом. Грабежот се случил во саботата во 19 часот во аптеката Цитофарм. Крадецот кој ја извел кражбата со ноши се закнил на аптекарката вработена во аптеката. Непознатиот рами од аптеката украл околу 15.000 денари. Веднаш по кражбата било пријавено во Велешката полициска станица, пошто секторот за внатрешни работи превзема мерки за пронаоѓање на сторителот. Инаку аптеката Цитофарм се наоѓа на улицата Димитар Влахов, сместена во просториите на пензионерскиот дом и во непосредна близина на новиот објект на Технолошко-техничкиот факултет. Наместо 9, породилното отсутство да трае 12 месеци. Ова е новиот предлог на Министерството за труд и социјална политика. Дополнителните 3 месеци мајките можат да ги искористат веднаш по завршувањето на 9-те или пак во период кој не им одговара, а до наполнување 3 години на детето. Предлогот ќе се разгледува од страна на Економско-социјалниот совет. Трите месеци отсутство, кои дополнително ги нуди Министерството, се наплатени за разлика од првите 9. Но во текот на тие 3 месеци, работодавачот има обврска да го зачува работното место на мајката. И од Министерството за здравство денеска со став дека финансиски ќе го поддржат реализирањето на мерката што ја предлага Министерството за труд и социјална политика. Според Министерот за здравство Никола Тодоров, продолжувањето за 3 месеци на неплатеното породилно отсутство ќе биде покриено со здравствено осигурување. Инаку, Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов вели дека со овој предлог намерата е меѓу другото да се придонесе за подобрување на демографскиот развој и зголемување на наталитетот во земјава. За новиот предлог министерството ќе се консултира со социјалните партнери, а ќе се бара согласност и од репрезентативните синдикати и организации на работодавачи. Фестивалот на новиот германски филм со кинопроекции во Велес во театарот Джинот од среда 30 октомври до петок 1 ноември велешени ќе можат да погледнат вкупно 5 филма. Па така во среда со почеток од 20 часот фестивалот во Велес ќе биде отворен со филмот Претежно ведро. Во четврток пак од 19 часот ќе биде проектиран филмот Човек го прави тоа што го може, додека од 21 часот велешени ќе можат да го погледнат филмското остварување насловено како Секогаш другите се виновни.
Во петок на програмата се исто така две филмски проекции. Прво во 19 часот ќе се прикаже филмот Јоко, додека фестивалот ќе биде затворен во 21 часот со проекција на филмот Големиот сон. Фестивалот на новиот германски филм од својата премиера во есента 2005 година се разви во традиционална манифестација. Освен во Скопје, годинова фестивалот ќе се одржи во 8 други градови. И тоа, Тетово, Битола, Прилеп, Штипка, Вадарци, Струмици и Велес, а од оваа година и во Куманово. Со филмскиот фестивал, организаторот, германската амбасада во Република Македонија, сака да даде свој придонес во развивањето на кинокултурата во некои градови и повторно заживување на затворените кина.